Ана Илиевска од Штип влезе во најпрестижните анали на нашите национални научни достигнувања, откако ја стекна титулата прв македонски професор на светски престижниот универзитет Стенфорд во Соединетите Американски држави. Илиевска во Америка е над 10 години, а работното место професор го стекна пред 2 години. Јас сум веќе во Соединетите Американски држави од 2012 година. Бев таму на магистратура, за втората година ја завршив од магистратурата на Yale University и од таму завршив докторат во The University of Chicago и живеев во Шикаго некои години, оти докторатите во Америка се од 5 до 7 години трајат. После одив на истражување во Италија и кога завршив докторат во 2020 година, ме примија на Стенфорд како вонреден професор, лекторат и сега таму предавам веќе 2 години. А јас предавам светска книжевност, тоа ми е на мене струката, али во светската книжевност се бавам повеќе со овие јужноевропејските јазици и литератури, поточно италијанскиот јазик и португалскиот јазик, ама сега малку и балканите сакам да ги вонесам во моите предавања. Во екот на нови научни предизвици и примената на нова технологија се најде и литературата. Имаме ние концепти етички, имаме ние знаеме што значи да се има мозок, да се има совесност, да се има интелигенција и тоа во литературата, во книжевноста се изработено. И така сега Стенфорд сака тоа да го ние споиме со технолошкиот свет и да ги учиме тие иднинските луѓе што ќе работат таму во технологијата како да учат тие од нас. И тоа е ние сакаме да правиме. Како тоа се прифаќа сега? Па тешко да ви кажам право, имаме многу работа, треба многу да ги учиме децата таму, тоа се многу, значи моите ученици се едни од најпаметните луѓе на светот. Тие се знаат се да работат по компјутери, да програмираат, уште имаат тие работи и на пример во втора година факултет веќе имаат работа кај Google, значи плати огромни. И јас и моите колеги сакаме да ги фаниме баш таму на почетокот тие кои се уште млади и да ги научиме малку овие концепти филозофски и литературни да ги учат и да станат подобри технолошки луѓе. Ана средно училиште има завршено во Штипското средно музичко училиште Сергеј Михајлов, но литературата секогаш и била прва љубов. Дали очекувала дека еден ден ќе го живее сонот на илјадници нејзини колеги? Никогаш, значи мене тука во Македонија, во Штип, кога пораснав, јас завршив музичко училиште, некој да ми кажеше дека еден ден ќе предавам на Стенфорд, никогаш не би поверувала. Тоа беше толку далеко од мене. Јас слушав за Харвард, за Принстон, за Стенфорд, ама не ми беше... Немаме ние такви сонови тука во Македонија. Не мислиме дека ќе стигнеме толку далеко. Ама јас имав среќа дека имав многу добри учители. За мене секогаш е било важно да имам цел и да направам се за да ја добијам таа цел. Не се биле парите, не е била облеката. Јас сакав од секогаш едноставно да имам знаење. Ана е полиглот. Течно зборува 8 јазици. Јас би рекла дека околу 7-8 јазици сигурно зборувам течно како македонскиот, подобро од македонскиот, затоа што сега македонскиот ми е штипски. Ама 7-8 течно, значи можам да пишувам, да предавам, да публицирам. Во Америка, Ана има поинакво искуство и низината паралела со нашиот систем на образование е следниот. Полесно е во Америка и во Германија затоа што таму не е важно кои ви се родителите, од каде доваѓате, кое ви е името. Тоа никој ништо не гледа, затоа што јас затоа имав шанса таму, затоа што тие ме гледаат само како човек и што можам јас да им понудам на нив. И значи ме ценеа колку добивам на испити, колку добивам бодови, па добив после стипендија и така полека успеав во светот, али мислам тоа во Македонија јас никогаш немаше да го успеам. Колку и да сум учена, мислам да останев јас во Македонија, сигурно немаше да станам професор. Извинете вака што ви кажувам, ама тука малку системот е по-нетранспарентен и луѓето како мене мислам дека немаат иднина во Македонија. Затоа излегов исто од државата, за жал.